Прилепе лидер во Македонија според бројот на легализирани дивоизградени објекти. До сега се легализирани над 8500 објекти, од 15367 поднесени барања. Викендов беа поделени нови 65 решенија за легализација. Граѓаните велат дека се благодарни на оваа мерка, што после децении можат да бидат свои на своето и легално да располагаат со својот имот. И овај закон за граѓаните значи дека можат со собствениот имот сега она да имаат имотен лист, да го пренесуваат значи на своите наследници, да биде се легално. Ослободен сум од терето. Така. Да, може да се префрла понатаму. Викендица. Што значи ова за вас? Па добро е. Мислам добро е, сето е така треба, сето во ред е ова. Инаку владата го продолжи рокот за легализација на објектите за 1 евро од метар квадратен. Сега граѓаните барањата може да ги поднесуваат до 31 март, а елаборатите пак може да ги достава до крајот на 2017 година. Се надевам дека со новите, да речам, решенија кои ќе бидат издадени со новите предмети, бројката ќе се надмени над 12.000. До сега имаме легализиран над 8.000 објекти, со тоа сме лидери на ниво на Република Македонија. Процесот на легализација е одлична работа, пред се не само за луѓето кои што ги легализираат своите објекти, туку е одличен и за подобра, поголема урбанизација на градот и поголем економски развој. Освен физичките лица, полека документи за легализација на објектите започнувале да поднесуваат и правните лица, затоа што поголемиот дел од погоните и фабриките во Прилеп изградени во минатото биле дивоградби. Сега собствениците можат полесно да менаджираат со објектите, да ги продаваат или пак да земат хипотекарен кредит за нови инвестиции.